Зоран Ѓоргиев, директор на АД за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор, денеска изјави дека цената на квадратен метар стамбена површина ќе се намалува. Акционерското друштво како регулатор на цената почнува да гради на нови локации, а на намалување на цената ќе влијае и поевтинувањето на градежните материјали. Поред она како што се движи сега, има некое намалување на градежните материјали, цените во секој случај ќе одат надолу. Ние како фирма сме едноставно државна фирма која сме и регулатор на цената, затоа сега за брзо време ќе отпочне градба во воена пекара, стара воена пекара, така да можеме на ова лудило што е фатено во државата и во цел регион околу квадратот, метар квадратен, да можеме да бидеме некаков регулатор. Така да мислам дека цените ќе одат во некој благ пат надолу. Тој уште и рече дека трендот на енормно зголемени цени за квадратен метар не е само кај нас, туку во регионот и во цела Европа, но во периодот што следува се очекува намалување.